И покрај два водоснабдителни системи, тетовчани остануваат често пати без вода со денови, ниту можат да се искапат, ни да исперат алишта. Изминатава недела, велат пред се оние кои живеат во повисоките делови од градот. Нивната борба деновиве е да се складира вода за основните хигиенски потреби, а за пиење се купува. Петти ден како немамо вода, стануемо касно навече, дури рани утрински часови, за да наполниме вода. Се снаѓаме, немаме за основни потреби. Значи, не можеш да се тушираш со 5 минута што ќе ја пуштат. Се дешава и еднаш месечно да нема по два-три дена вода, ич капка да капне. Приморани смо да слагамо у парк, кај што има јавни чешме, па од туе да полнемо со буриња, за да имамо за основни услови за у веце да пуштимо вода. Како во Шар Планина вода има премногу, да немамо ние вода? Ја не можам да сватим тоа. Ја не можам да сватим. Само со полнење, со бурење, со све. Прво за тоалет, се извинувам, ама прво за лична хигиена немамо вода. Само што ќе пуштиш машина, вода снемало. Нека порано идеш на работа, ќе пуштиш машина сабајле, кој ќе дојдеш ќе пружиш. Стручните лица од Општинското претпријатие за водовод велат дека количински вода има, но се соочуваат со чести дефекти. Како подолгорочно решение е инсталирањето на дигитални водомери за да се спречи несовесното трошење на водата за пиење за други работи. Тој проект е неопходен за да може да се изврши рационализација при потрошувачка на вода и водоснабдувањето да се нормализира. Иначе сите капацитети на зафаќање на вода се изградени, постојат. Викендов интензивните дождови беа причина да се замати водата од природните извори, па двата водоснабдувачки системи беа исклучени од дистрибутивната мрежа. По разбиструвањето на водата, неколку дена постепено се вклучуваше целиот капацитет со кој располага водоводот до домаќинствата.